26-те македонски маратонци го постигна херойският подвиг. Денеска пристигна в Крушево, търчайки во чест на Тоше над 1100 км от Нова Градишка до тука за само 78 часа. Заради безбедност планираната маршрута била продължена за около 200 км, бирайки не търчале по автопат. Иако било тежко, бирайки въобще не спиеле, търчали и ден и ноќе, ги водила мислата дека тоа го прават за човекот кој ги сакаше сите. Се трчеше 24 часа непрекината, ногите беа дълги, знаевме зашо сме тргнати и затоа го завршиме тоа што сакавме. Целова маршрута, онака понесени со Тоше и Трчан. Испомешани чувства на радост за успехот на маратонот и на тага за смртта на Тоше, не може ја да ги запрат солзите. Е, звезда и ќе остане звезда. Благодарение на неговата светлина што ни ја даде, гледавме до Златно Крушево. Во Крушево ги пречекаа голем број граѓани и фундацијата Тоше Проески. Сите фанови во Нова Градишка, ни сите места кои што поминаа, беа несебично ги поддржаа маратонците, исто и во Србија. Свој мини маратон направи и Тони Ангелески, кој со велосипед возеше денеска од Скопје до Крушево. На Тоше треба да му се возврати на тие добри дела што ги правеше, барем со малку секој од нас да собере сила да му се возврати. Се планира од година овој маратон да биде традиционален.